емисија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Ноќен експрес со Столе Наумов и компанија. Ноќен експрес, гледајте го на канал 77.mk/YouTube. Следете не на facebook.com/канал77 и twitter.com/канал77. Добро вечер, Македонио. Втора емисија во второто издание или втората сезона. Гледате нови лица овде. Едниот е водител, а другиот господин е нашиот гостин. Зора Маджовски, Столе Наумов, Петри Срачини. Добро вечер за прв пат. Беше еднаш во првата сезона како гостин, сега како и толку бев добар да ме решија да ме задржат високи квалитети и решивме да го вклучиме како водител. Јас мислам дека всушност ги одбирате некако помошниците според косата да ми прават некока контратеж. И со брада, да. И на двајцата контратеж. А само што не зборувате за високи вредности, затоа што пак останам, сега ќе се видат дека не се толку високи. Немај да бидеш толку скромен. Добро, па ти имаш 1,90 м. И господинот Иво Мерцисуловски, професор во пензија, тој збор не ми се допаѓа. Бегуто активен сте се уште. Па зашто да не се допаѓа? Многу ги не дочекале пензија. Добро. И тоа е некој успех. Да се пофалам дека... Само е нешто кога генерал во пензија. Со господинот Иво Мерцисуловски го имам направено како новинар првото интервју, објавено во студентски збор. Многу одамна беше, 91 или 89, не се сеќам баш. 89. Имаше многу силен, опасен наслов за тоа време. Сиот социализам е трагичен и грд, така некако беше. Сиот досегашен социализам. Да. И иако опасен беше за тоа време насловот, не заврши во ЦК, никој не ме викна никаде, не знам вие како побинавте, ама немаше никакви реперкусии. И тезите внатре беа доста силни и невообичаени за тоа време. Петрит, имаш ти едно предлоје така интересно, нека биде тоа огнено крштевање, ватерно крштевање. Па еве, се обидов да напишам неколку зборови како јас ги доживам во овие времења, или како сметам дека се гради некаков систем на вредности во нашата земја. Место вистина имаме лага, наместо интегритет и рационално размислување, слепа послушност. Наместо искреност и отвореност, интриги и подпикувања. Наместо солидарност, газење по оние кои се послаби, по немоќни. Наместо почит на различностите, јавни хајки и линчување на секој кој што размислува поинако. Наместо уважување на умните и успешните, нивно маргинализирање, подценување и смејување. Наместо признание и напредување на способните, царуваат глупавите, но упорните. Тоа е новиот вредностен систем кој го живееме во Македонија, а допрва сметам дека станува доминантен во нашите животи. Можеме да земеме и неколку примери за тоа што се случува во нашето секојдневие. Имаме примери, слушаме дека некој пианист од Македонија победил на светско првенство, неформално на пианисти или светски надпревар на пианисти, но никој не знае за тоа. Такво нешто се случи неодамна и со каратист кој што освои прво место на светско првенство. Луѓе од Македонија нижат успеси во науката, во технологијата, во иновациите, но нивните приказни не стасуваат до ударните термини во медиумите. Наместо со културни манифестации, концерти и фестивали, Македонија стана земја на сармијади, пифтијади и разни други копитијади. Ова за новинарите баш ме заинтригира. Дали новинарите се виновни што не препознаваат такви пианисти, такви каратисти, такви вредности да ги пуштат како интересна вест? Или причината е нешто сосема друго? Владините индулгенции што треба да се платат или комерцијалната цензура? Не е интересно, не го бара публиката, тоа нема да го пушти. Мислам дека е повеќе ова второто. Дека многу поголемо влијание во медиумите. Ама зошто мислам дека не си во право или не си до крај во право? Зато што, зошто мислиш дека на владата не одговара
да се пушти успех на некој пијанист. Не, напротив, ја затоа ти го кажав, не мислам дека е политичка интервенција, туку дека повеќе уредниците, собствениците, тие кои што го градат патот на еден медиум, тоа што се нарекува е уредувачка политика, мислам дека толку тие не сме да зборуваат за успесите. Не, не велат дека не е тоа интересно, не е тоа ова, не е тоа она, дај нешто крв, леп, игри и така натаму. Значи, нешто што може да, да многу повеќе се оди на тоа да, да се пласира негативна информација. Сега, ако да дозволите, јас би се вклучил во вашето разговор. Слободно, ова е слободен. Не знам ни точно како е... Таков е концепто. Слободно вклучувајте се која сакате. Емисија, да. Па ја не би се согласил со раздикувањето на вистински и односно стварни, како што вие рековте, и нестварни вредности. Бидејќи, јас не знам зошто вредноста кради би била помалку стварна од вредноста не кради. И двете се подеднакво стварни, но не се подеднакво пожелни, во однос на целината. Но се пак корисни или пожелни во однос на одредени поединци или одредени групи, на кои двете се подеднакво стварни и подеднакво вистините. Да подсетиме и во ова издание Ноќен експрес дека канал 87 започна да спроведува и граѓанско новинарство, а тоа е интеракција со слушателите и фановите. Тоа се остварува во соработка на начин што слушателите и во овој случај на Ноќен експрес и гледачите да испраќаат фото, видеоматериали и содржини кои содржат некаква вест, сакат да ја споделат, тие содржини да ги испраќаат на веб @kanal77.com.mk и на kanal77@kanal77.com.mk, а во инбокс и на фанпејдж од радио мрежа канал 77. А ако се во можности и говорно да соопшта некоја везна бесплатниот телефонски број 0800 22 32, а меѓу другото за Ноќен експрес многу важно, она што ние го работиме од социјалните медиуми е хаштаг на тарабиче мало Ноќен експрес. Што би му предложили на Господ да додаде на листата? Не кради, не прави прејуба и така натаму. Петрица размислила на таа. Ако може и ја да ми се нату налутат овие од џамијата. Не вози на црвено, тоа не. Тоа се. Само сакам да не вози на кружен, не вози на кружен тек. Да, но тоа важи. Да кажам, во услови ако имаме семафори, тоа значи ако имаме автомобили, значи тоа важи во одредени услови. Така. А ова се сепак универзални вредности, да, така кои не зависат од времето и од. Сакам да и да ја фрлам и оваа информација на оваа маса за дискусија. 70% од матурантите албанци во Скопје годинава не славеле матура. Интересно. Која причина? Речи си, во ниту едно училиште со наставен албански јазик годинава не се славела нова година, нели она денски дечињата кои се собираат, јадат смоки, пијат сокчиња. Затоа што е греф. Така тоа го објаснуваат некои луѓе кои што нели во нашиве средини се сметаат за некакви верски. Во последниве неколку години тој тренд расте. Професоре, јас би... Зошто всушност, еве, ако земеме се што рекле големи луѓе, големите луѓе секогаш пледираат на тоа да човекот да биде скромен, да не се лета многу по материјалните вредности. Еве, чисто ќе подсетам нешто што го кажал Алберт Ајнштајн, кој што вели дека собствеността или поседувањето на нештата или некој огромен успех или публицитетот или луксузот, дека овие работи за некој секогаш биле гледал на нив со презир или со резерва и дека верувал дека едноставните и живот кој што не предпоставува нешто или не очекува нешто од животот персе е најдобар за човекот. Најдобар и за телото и за неговиот дух. Сега се зависи од тоа што дали сме станале како човечки род нескромни или дали премногу очекувања имаме од живот. Од која страна доаѓат? Ајнштајн има една епизода која се воодушевувал на некој прием на холивудските старлети на и им завидувал на артистите. Да, но он бил познат женкар. Така што може би неговото завидување било да, он бил голем љубовџија. Е, тоа е факт, мислам, тоа не го крие ни еден негов биограф, не го криел ниту самиот тој, не само што имал барем две сопруги, туку бил навистина љубител на жените. Јас секојпат сум се придржувал до и била близка идејата на Фром дека можеби најдобоката суштина на човекот е токму бунтот
неговото неприфаќање на постоечкото. И заправо историјата не би била можна доколку човекот не би се спротиставувал на постоечкото, скромниот секој пат гледа да се втопи во постоечкото, и тоа е пожелно, велам, за секој авторитарен и тоталитарен систем. Може таа прелед со добрите луѓе? Слушнав неодамна и века, па не е баш пофално да те наречат тој е добар човек. Добриот никогаш не вели не, никогаш не се спротиставува, затоа што се плаши, затоа што не знае што ја прави. Па тоа е тоа, тоа е проблемот со така наречените скромни луѓе. Devora da fedosa.
беше мал, што сакаше да постанеш, да станеш? Јас си го реализирав својот сон. Сакаше ова денеска? Сакаш да станам пејач, сега си пеам монака по дома, по туш, така да... Но сепак да не заборавиме кога говориме за овие работи, што би сакале, што е поврзано до некаде со она за кое предходно нешто кажавме, тоа е скромноста, да не заборавиме на една поговорка која најчесто се врзува за српскиот народ, но мислам дека не е свойствена само за српскиот народ, а која тета на српски гласи, секое, свако дете мисли да е гете. Професор, долго време сте биле професор, сега сте активен. Генерацијски, има ли драстични разлики помеѓу студентите? Тргнете го на страна тоа, технолошки пописмени, јазици знаат по-добро, може би по-високи се сега, по-добро се облекуваат. Суштински разлики има ли? А мислам дека разликите се пресе на тој план, значи на тој технолошки план, бидејќи што од мали започнуваат со... Знаат повеќе или... Зависи на кој тип на знаење се мисли, значи, тако барат од нив некои метафизички размислување, да речеме, за темелните принципи на светот, на животот, постанокот на светот, или нестанокот на светот за Бог. Мислам дека малку за тоа размислуваат, повеќе размислуваат за оно што е непосредно поврзано со животот, бидејќи тоа и самиот живот им го наметнува. Но во суштина мислам дека не се ништо помалку талентирен отколку што сме биле ние, како што и ние не сме биле нешто посебно талентирани во однос на нашите предци, родители или дедовци, баби или прабаби, да не се навредат LGBT заедницата, мислам и феминистките, затоа велам и баби и дедовци, да. Но оно што можев да го забележам од година во година, тоа беше дека комуникацијата се повеќе и повеќе помеѓу професорот и студентите се оно возможува, не затоа што се јавуваше некаков анимозитет или затвореност од било која страна, да речемо страна на студентите или пак од страната на професорот, туку напросто како да бевме два света кои имаат пред себе два различни вредностни системи и два различни света на информации. Да речеме, јас имав проблем да разговарам со студентите за студентските немири од 1968 година, седно, дали стануваше збор за немирите во Соединените Американски држави, кои потоа се пренесува во Франција и Германија, или за студентските немири во Југославија, пред се во Белград, бидејќи немаат елементарни информации или непознавање, ова не го говорам во некоја пеоративна или смисли или како критика на нив. Тука едноставно не се растени со тие информации. За да ги разберат помеѓу другото како завршија или да разберат како завршија студентските немири во Белград, треба да се спомене Велико Влахович. Они не чули за Велико Влахович. Треба да им објасните Велико Влахович. Ако го спомните Велико Влахович, треба да спомните дека бил шпански борец или доброволец во шпанската граѓанска војна. Они тоа не го знаат. Но од друга страна, има многу работи што ние не ги знаем, или јас не ги знам, и не се срамам тоа да го признам, они тоа го знаат. Така што проблемот е повеќе во неможноста да се воспостави комуникација, бидејќи темпото на промени во општеството, не говорам во нашето општество, туку воопшто во општеството или на светско ниво, се толку брзи, што постарата генерација сакала или не сакала, не може да ги следи, не заради нејзините неспособности, туку заради воопшто човечкиот капацитет кој е ограничен во можноста на примење на информација. Од друга страна, имате една генерација која расте во сосема поинаков свет, со сосема поинакви информации. И тука некако се воспоставува, се јавува тој дзид. Yeah.